Општина Виница и роднините и пријателите продолжуваат да го негуваат споменот на капетанот Кирчо Димитриев, кој беше првата жртва на македонските одбрамбени сили во конфликтот од 2001 година. Во негова чест, во спортската сала во Виница што го носи неговото име, викендов се одиграа завршните натпревари од петтиот меморијален турнир во мал фудбал, на кој учествуваа 12 екипи од градовите од источниот регион, како и од Армијата на Република Македонија. Организатори на турнирот беа семејството и пријателите на капетанот Димитриов, а покровител е локалната самоуправа. Капетан Кирчо Димитриов загина тогаш кога Македонија ги преживуваше најтешките моменти од својата понова историја. Кога на Македонија беа најпотребни токму такви ентузијасти, градители и бранители. Со неговата и смртта на неговите колеги, Македонија изгуби многу. Изгубивме и ние како негови сограѓани, изгуби и неговата фамилија. Но имаме обврска, и морална и општествена. Аманетот кој го остави Кирчо да го чуваме, негуваме и да го пренесуваме од генерација на генерација. Во завршните натпревари учествуваа четири екипи, при што на првите три места се пласираа тимови од Виница. Победничкиот пехар го понесе екипата на БОС, второ пласирана е екипата на Жито Насев, а третото место го освои Хипокс. За најдобрите три екипи имаше и парични награди, при што победничката доби 23.000 денари, а втората и третата по 18, односно 13.000 денари. Признанија имаше и за најдобрите поединци, при што за најдобар стрелец беше прогласен Бојан Спасевски од екипата на Жито Насев. Наградата за најдобар играч му припадна на Бобан Анастасов од БОС, а најдобар голман е Ненад Анакиев од Хипокс. Исто така, признание имаше и за најстариот учесник на турнирот, Драгослав Здравков, како и за најмладиот, Мануел Арсов, и двајцата од екипата на Еко Оил од Кочани.